Сѐ уште неизвесно е одигрувањето на натпреварите од првото коло на Кошаркарскиот куп на Македонија. Кошаркарите на Гостивар утре во спортската сала Младост во Гостивар треба да ја пречекаат екипата на Струмица. Сепак одигрувањето на овој натпревар е доведено под знак прашалник, со оглед на суспензиите кои ги изрече Кошаркарската федерација на Македонија и бојкотот на другите клубови. Токму утрешниот противник на Гостивар, екипата на Струмица, е една од четирите суспендирани екипи, поради големите долгови кои ги имаат кон федерацијата по основ на лиценци за странски кошаркари. Останатите три екипи се Кожув, Куманово и Карпош Соколи. Изминатиот викенд не се одиграа два натпревари од Првата македонска кошаркарска лига, токму поради овие суспензии, и беа регистрирани со службени резултати. Екипата на Гостивар не е засегната од ваквиот развој на настаните во Првата лига, со оглед на тоа дека тие настапуваат во Втората кошаркарска лига. Доколку утрешниот натпревар, кој е закажан со почеток во 18 часот, не се одигра, кошаркарите на Гостивар ќе очекуваат промоција во Купот на Македонија. Клубовите од Првата лига вчера одржаа заеднички состанок, на кој беше одлучено другите екипи да бидат солидарни со суспендираните и да ги бојкотираат сите натпреварувања што се под капата на Кошаркарската федерација на Македонија, вклучително и Купот на Македонија. Ваквиот развој на настаните може да го искористи екипата на Гостивар, која моментно е лидер во Втората лига, и да се пласира на финалниот турнир на најдобрите осум екипи кој ќе се игра во Кавадарци од 17 до 19 февруари.